Завршува рокот за поднесување на годишни даночни пријави. Утре е последниот ден за пријавување на дополнителните приходи остварени во текот на претходната година. Повеќето граѓани ја остварили својата обврска, а останатите тоа може да го сторат најкасно до утре до 21 часот и 30 минути. Според податоците на Управата за јавни приходи, заклучно со вчерашниот ден, поднесени се вкупно 334.360 пријави. Во регионална дирекција Струмица, засега 29.982 граѓани ги пријавиле дополнителните приходи, а се очекува уште околу 10.000 да ја исполнат законската обврска. Утре, 15. март, е последен ден за поднесување годишна даночна пријава за утврдување персонален данок на доход, образец ПДД-ГДП и пријавување на приходите кои граѓаните ги остварили во текот на 2017 година. Според последните податоци, во Управата за јавни приходи, заклучно со 13.3.2018 година, поднесени се вкупно 334.360 годишни даночни пријави. Во регионална дирекција Струмица, поднесени се вкупно 29.982 годишни даночни пријави, од кои 29.867 во хартиена форма, а 115 годишни даночни пријави во електронска форма. Како што порано споменавме, граѓаните своите приходи може да ги пријават лично во канцелариите на Управата за јавни приходи, преку пошта или електронски. Доколку даночниот обврзник нема поднесено даночна пријава до 15. март 2018 година, ќе му биде изречена глоба за сторен прекршок. За ненавремено поднесување, односно неподнесување пријава и за нецелосно пријавени приходи, глобата се движи од 100 до 200 евра во денарска противредност. Годишна даночна пријава не се поднесува доколку физичкото лице остварува приход само од плата, пензија, земјоделска и самостојна дејност.